Наши гости се представници од Средното општинско училиште Орде Чопела од геодетско-градежната струка и се разбира господинот Горан Бошковски од градежната фирма Теракота. Да ги представам Маријана Костовска, професор, Зорица Узуновска, професор и до мене е Дино Стефановски, ученик во Средното општинско училиште Орде Чопела. Добар ден на сите, ви благодарам што денес сте наши гости. Добар ден. Добар ден. Ке зборуваме токму за оваа струка и ќе почнам токму од професорките, можете да се надополнувате. Мене ме интересира во секој случај што би учили децата ако се запишат на оваа струка и ако одберат идните 9 одделенци да учат во Средното општинско училиште Орде Чопела во геодетско-градежната струка. Во секторот градежништво и геодезија имаме три образовни профили. Тоа се профилите геодетски техничар, архитектонски техничар и градежен техничар. Денес ние сме овде за да појасниме што изучуваат учениците кои се запишуваат во оваа струка, каде ја изведуваат практичната настава и што да очекуваат по завршувањето на нивното образование. Сите профили се во време трајање од 4 години, а за упис им се потребни најмалку 45 поени. Што работат учениците во секој случај кога ќе се запишат? Што е тоа геодезија, односно што е тоа геодетски техничар? Геодезијата представува профил струка на модерниот начин на живот, односно се она што веќе е изградено и планира да се гради, треба да биде претходно геодетски подготвено. Што значи тоа? Например, при изградба на објекти, патна инфраструктура, електрична инфраструктура или друг тип на инфраструктура, треба на терен да биде изградено на одредено место. Тоа го прави геодетскиот техничар со помош на геодетски мерења со современа геодетска опрема и компјутерски програми. Можеме да се пофалиме да кажеме дека нашето училиште располага со современи геодетски инструменти и компјутерски програми кои што учениците ги користат, се запознаваат и одат на практична настава во геодетските, во градежните компании, во катастарот. При тоа, значи, можам да кажам дека не станува збор за класична настава, пасивна настава, односно имаме совладување на теоретските знаења и практичните знаења по пат на интеракција. Што значи тоа? Тоа значи дека учениците работат со геодетските инструменти, усовршуваат теоретски знаења и се обучуваат за после нивното 4-годишно образование да бидат подготвени да работат како геодетски техничари. Се вклучуваат ли учениците од Средното општинско училиште Орде Чопела во вашата градежна фирма? Што можат да научат? Што е она што е интересно и како е поврзаноста помеѓу едукацијата и праксата? Јас можам да кажам, заради тоа што како сособственик на Теракота, како градежна компанија и собственик на GPS Премер, како геодетска компанија, сум се соочил многу и соработувам веќе со актуелниве професорки на одсокот во Средното општинско училиште Орде Чопела и се трудиме колку можеме да им садиме на тие деца кои што ќе дојдат на пракса кај нас пред се љубов кон професијата. Заради тоа што она кое што решиле да го запишат и да го финализираат како образование, да во иднина го работат со љубов, но и да ги малце да ги едуцираме и да ги подспремиме и да му ја садиме, повторно ќе кажам, љубовта кон професијата. Поприлично кадри, јас се трудам како раководител, како работодавец, кога ќе дојдат во моите простории, излегуваат со моите дечки, да речем, надвор, обавуваат она што се вика пракса геодетска, работа на инструменти и така натаму, одаат понекогаш и на терен за да видат како изгледа тоа во живо, што значи реализација на одреден, ние викаме, финален производ, некој геодетски елаборат без разлика кој е, имаме разноразни, ние, тој е главен производ на една геодетска, приватна геодетска компанија, геодетскиот елаборат за различни работи, било да е тоа обнова на граница, физичка делба и така натам, да не ги набројувам. Што значи дека, мислам, дека во поново време добар е вака интересот,
мислам дека ќе се зголеми заради тоа што на приватните геодетски компании, јас од секогаш давав такви изјави, дека носителот на геодетските работи е геодетскиот и градежниот техничар. Сега зборувам и за двете врсти, и за градежништвото, и за во... Да, викаме ние инженерскиот кадар е тим, кој што не може да, но носители на, на една ситуација, да речемо, тие компанија, сепак тој градежен или геодетски техничар. Показно ги кажете колку овие стручни кадри кои ќе завршат можат да најдат примена во градежните фирми, дали се и колку се стручно обучени. Јас сакам да ги прашам, еве прва ајде да го вклучиме и Дино во нашиот разговор. Ти си која година? Прва година сум. Заврши прва година, сега ќе одиш втора година, да. Или така. Што ти натера ти да се запишеш на геодезија и градежништво во Средното општинско училиште Урде Чопела? Што беше поводот? Најмногу беше тоа што таа година училиштето беше сосема ново реновирано. Нудеше многу предиспозиција да се запишеш таму со нови предмети, со нови училници, со, како да кажам, со геодетската опрема што може цело училиште да ни ја вклучи и уште повеќе да се запознаваме со предметот, да ни го овозможува нештото и сосема и таа љубов кон предметот со градежништвото. Да, градежништвото е еднината, оствари се кој постоело градежништвото. Имаат ли можности, рековте дека има инструменти, можности, има ли училиштето материјали за да може да му ги покаже практичните работи на учениците, учувачи и едукација да се разбира? И за Зорица, и за вас. Да, значи училиштето, како што кажа предходно, располага со современи геодетски инструменти, компјутерски програми. Од моје лично искуство работно, предходно, што имам работено во геодетски, во градежни компании, можам да кажам дека и програмата е составена за геодетскиот техничар. Се оно, значи, што се работи во геодетските компании, во градежните компании, тоа значи го има и во програмата за геодетски техничар. Што значи тоа? Пример, изготвување на геодетски лаборат. Тоа значи го правиме ние на практичната настава, тоа се прави во геодетските компании. Геодетски мерење со современи геодетски инструменти, компјутерски програми за работка на проекти, тоа се прави, го правим и во практичната настава, но се прави во градежните, во геодетските компании. Сето тоа за да имаме значи крајен резултат, да добиеме значи да имаме геодетски техничар кој што ќе биде подготвен за работа. Има ли можности учениците, попри тоа што одат на пракса, да одат и на некакви програми надвор од нашава држава, да запознаат како таму се гради, како таму се делува? Имате ли такви искуства, Зорица? Нашето училиште е дел, значи, од Erasmus Plus проектите. Нашите ученици одат во странство, таму гледаат, значи, како учениците се обучуваат, како изучуваат одредени предмети. Меѓутоа, досега конкретно, поврзано со оваа струка, сме немале таков проект, но се надеваме дека во иднина. Верувам. Во контекст на тоа, дали се зголемува бројот на ученици од година во година за интересот за оваа струка? Да, може да се пофалиме дека од година во година интересот расте кај учениците за оваа струка. Предпоставувам дека веќе се свесни и учениците и нивните родители дека станува збор за дефицитарни струки, значи струки кои се доста ретки на пазарот на труд, а учениците можат многу лесно да најдат работа по завршувањето на средното образование. Поради тоа, и така спомнав дека се дефицитарни струки, Министерството за образование, да кажам што е нешто важно за учениците, ги стипендира учениците кои ќе се запишат во градежно-геодетската струка со стипендии во висина од 3500 денари месечно во текот на 9 месеци во учебната година. Значи, мислам дека и тоа е малку поттик, заради порастот на бројот на заинтересирани ученици и нормално побарувачката на пазарот на труд. Ако завршат во Средното општинско училиште Урде Чопела, ако завршат оваа струка, можат ли да најдат работа кај вас и да одговорат одговорно на задачите кои што ги бара градежната компанија? Дефинитивно, заради тоа што, како што спомнавме, ги пратиме ние, сега мораме да признаеме дека едукацијата е подигната на повисоко ниво. И се прати, како што кажа младите професорки, се прати онај тренд на современијот начин на функционирање, заради тоа што технологијата е многу напредната. Јас сум од таа постара генерација, која што не можеше да замисли дека технологијата ќе не доведе
да ние тој финален производ геодетски го креираме на таков начин. Значи, се преку тие комуникации електронски, електронски катастри, софтверски креации кои што се поддршка на сета таа реализација, која што од овие искази на професорките му се достапни на, на луѓето, кое што искрен да бидам во она поодминато, поодминато образовен систем, до средно образование не им беше достапно. Така да, јас убеден сум дека овој начин на образование, во, за средно образование, спојот на прасата и едукацијата, и она вистинското да се учи она што е актуелно, тоест тој технолошки процес да се учи паралелно и во образовниот систем и да бидеме компатибилни и да бидеме, да речем, дата време еднакви со таа работа. Заради тоа што, еве, јас, како мој пример и како постар, да речем, дипломиран геодетски инженер, можам да кажам дека и нас не надминуваше технолошкиот развој. Искрено да бидам, ние меѓу колегите тогаш така малце шаговито викавме, учевме за тој Рајхенбахов инструмент, произведен од, не знам, од 18-19 век, историја на геодезијата, а она што беше современа технологија, едноставно беше некако, како да речем, и самиот факултет не ја пратеше процесот на тој технолошки развој во, во нашата, да речем, фела, посебно за геодезијата, а во градежништвото би кажал дека тука по стандардни технологии, иако и таму технолошкиот процес е многу напреднат, со тоа што тоа зависи и од економската состојба која што владее во државата. Јасно. Сега начинот на изградба на, на објекти и така натаму во градежништвото е многу по-специфична работа, а во геодезијата технологијата се повеќе зема замов и на некој начин тој технолошки развој не прави да ние олесни работата и да ние до тој финален геодетски производ идеме на многу по-лесен начин. Заради тоа што мора да спомнеме дека нашата ова јако, викаме, зависимо од тој технолошки развој, сепак е оперативна, значи мораш да имаш оператива и ние, јас викам, стално купуваме или црпиме податоци од терен. Не може геодезијата да биде без терен, да се разбериме. Без теренска работа не можеш да финализираш, ама буквално ни еден производ. Многу се ретки производите и геодетски елаборати кои што можеш да ги изработиш од канцеларија, користејќи веќе формирани податоци, кои што како база на податоци се во Агенцијата за катастар на недвижност. Иначе се друго, за да се креира финален производ, мора да се појде на терен, да се исцрпат податоците од таму, па да се креира и да се нанесе тоа сето на, на оние сите, да речам, подлоги, што се ги викаме ние наши геодетски, за да креираме еден производ кој што му е потребен на... Така, секако Дино, например, го слуша сето ова и веќе се подготвува за едната своја професија. Не, не ќе ми биде. Како ти се допаѓа сето ова што кажува директорот? Реално, баш ми мило ти разговарам во моментов со еден човек како вас, бидејќи има фирма, можам да согледам еден пример како треба понатаму да, да разгледувам на работите за со тоа што е геодетската струга. Кажи ми ти, какви се условите во училиштето? Нешто спомна, што ти се допаѓа, што може, например, што да се измени? Прво, да малце на страна, да оставиме геодетската струга. Минатото лето, прилика пред една година, во училиштето беше многу, многу пари беа вложени за да се реновира. Се направија нова дограма, нови училници внатре, ново ВЦ, ама и многу пари од тие средства се вложија во инструменти, во струките кои што ги имало во училиште. И како, и да, како што да кажам, онака, сите деца што сака се запиша онака, од 9-то отделение, има многу услови за
за да научат нешто ново и да се согледаат со тоа што сакат понатаму да го прават живота. Јас ќе ги повикам и нашите слушатели и нашите гледачи, може да ни пишуваат на месенџер, може да ни пишуваат во порака, некој веќе ни прешаја некакви коментари и прашања, бидејќи ја најавив на емисијата. Нашиот телефон е 075-35-10-15 за сите оние кои што сакаат да ни се вклучат во оваа дискусија, поврзана со тоа што нуди Средното општинско училиште Орде Чопела за ните 9 одделенци во секторот геодезија и градежништво. Патем ја само некој што ги добивне прашањата кога ве најавивне дека ќе ни видите наши гости, прашува еден наш слушател и гледач колку години се изучува оваа струка и дали е во рамките на дуалното образование. Тоа го одговоривме, но можеме факт да одговориме. На почетокот кажав дека станува збор за 4 годишно образование, меѓутоа овие струки не се дуални, значи не се дуални паралелки, но иако не се дуални паралелки, исто добиваат стипендија како дуалните паралелки затоа што се дефицитарни. Така, 9 месеци добиваат учениците, 3,5 денари, како и сите оние што се во дуалното образование. Дали учат техничко цртање и можат ли да изготвуваат планови за градба? Дали тоа ќе го научат учениците? Да, да. Да, значи имаат предмет техничко цртање и во 4-годишното образование изготвуваат геодетски лаборат, изготвуваат катастарски планови, геодетски планови, проектна техничка документација. Сакате да кажете спремни, да, може да одат во теракота? Спремни, да, не може да одат. Да. Да се надоврзам јас како што кажа предходно колегите, значи бидејќи начекав еден период на премин од старите во новите програми, реформираното образование пред 4 години што беше. Значи, кога се врши некоја реформа во образованието, ние програмите не ги изготвуваме сами, ги изготвуваме значи со работници од приватните компании, со професори од високообразовните институции и нормално значи пред се ги следиме потребите на стопанската комора, на пазарот на трудот и сите програми можам да кажам дека се прилагодени спрема нивните потреби. Така што по изучувањето на програмите тие добиваат еден готов производ, значи обучени ученици кои слободно можат да продолжат да работат таму. Во нашиот неврзан разговор кажате дека оваа година, прва година, претпоставувам во одделението на Дино, има 25 ученици. Нели? Да. А јас сакам да прашам, има ли недостаток од геодези, има ли недостаток од градежни работници? За жал, трендот како е недостаток на градежни работници и градежни техничари е огромен. Но понудата е така, значи никаква. Заради тоа што, еве, јас од моје лично искуство можам да кажам како работодавец на Теракота дека Теракота како градежна компанија постои 29 години. Ние во тие 29 години, за жал, не произведуваме кадар кој што, еве, момчето како Дино, после затворање на ова образование средното, тој мора да се надградува и да се едуцира во рамки на компанијата која што ќе го преми на работа. Да бидеме објективни. Не можеме да очекуваме од Дино дека од првиот момент ќе биде спремен да одговори на сите тие предизвици што еден искусен геодетски техничар кој што поминал цел процес работел на објекти и така натаму, дури понатаму и лиценците за стекнување на одредени лиценци кои што треба да се стекнат, се зависи од таја референт листа негова, каде учествувал, на колку објекти, водел одредени проекти, се подпишувал на градежни дневници и така натаму, да не ви должам премногу, и тоа дефинитивно оди со искуството. Дури на времето во стариот образовен систем, луѓето од кога се запослувале во градежни компании, еве викавме ние популарно кажано народски, че не разберат слушателите, мајстори палири, кои ги викавме, кои водат еден цел проект, кои што знаат да читаат и проект, кој што го направил архитект. Тие треба како градежници и како геодети да го пренесат тоа и да стартуваат од тој проект на лице. Да знаат да едноставно кажано, точно, многу добро кажано, да знаат да го читаат проектот и нормално да го реализираат онаму каде што треба да се реализира тој проект. Тоа е многу битна работа, со тоа што, реков, со искуството
И со времето станува прва категорија, втора, трета, таа така се движи до седма категорија. За жал, нешто останавме малку, туку кубуриме со кадар и многу малце како градежни компании имаме можност и простор и економските услови и влијание и оно се што не се случува. За жал во ова држава континуитет тешко можеме да постигнеме, за да тој образовен систем во рамки и надградбата на луѓето, во рамки на градежните и геодетските компании, се одвива во континуитет. Континуитетот ни го нарушуваат многу, за жал, лоши регулативи кои што владеат во оваа држава. Тоа ќе зборуваме друг пат, законската регулатива, како и да е, да им дадеме предности на младите. Така. Се наоѓаш ли тука во Македонија да останеш со оваа струка што си одбра? Или па сметаш дека подобро е да функционираш некаде надвор држава? Зависи за шо, ако сакам да останам веќе со оваа струка, сакам да се завршам факултет и да дипломирам и се тоа и да почнам со оваа работа, да работам во некоја фирма, поздравија Господ, моја фирма јас да се отворам со ова. Па така ми е во план. Сега нас. Значи има можности и за тоа. Ги наведивте можностите со оваа струка каде се може да се вработат, односно луѓето кога би завршиле каде можеле да работиме, ќе можеме ли уште нешто да ги повториме? Значи, што ќе работат овие луѓе? По завршувањето на 4-годишното образование, геодетските техничари можат да работат во градежните компании, во геодетските компании, во катастарот, а исто така сега и актуелно и онлайн значи работа, односно со помош на тие компјутерски програми кои што учениците ги изучуваат, можат да работат онлайн за странски компании. Исто така дипломите му се признаете и надвор, значи од нашата држава, че можат слободно да одат значи надвор во странство и да работат како геодетски техничари. Весна прашува дали изучуваат архитектура во вашето училиште? Да, како што кажав во почетокот, не предмет, туку е образовен профил. Значи, то се посебни образовни профили со различни програми. Геодетски техничар, архитектонски техничар и градежен техничар. Значи, то е цел еден профил и по завршувањето учениците добиваат звање архитектонски техничар. Ние спомнавме, но треба да го поставам прашањето бидејќи го добивме, кои просторни услови, наставни средства и помагала ги има во училиштето и генерално учениците и училиштата куборат со наставни средства. Како е Кајдес? Како што и претходно кажав, значи можеме да се попалиме дека ние располагаме со современи геодетски инструменти, како што се тотална станица, нивелири, значи комплетна геодетска опрема, кој што учениците значи можат да ги користат, да се запознаваат значи со тие современи геодетски инструменти, а исто така имаме и компјутерски програми, како што се AutoCAD, MicroStation, Bentley, MacEdit, кои што постојано се користат за време на практичната настава. Во секој случај, прашање ќе завршиме повторно кај бизнисот, како крај на целиот овој разговор, има ли или колку компаниите, градежните компании помагаат во оваквите струки, за да може, например, да се набават еве одредени инструменти, кои што нив значително им се потребни? Јас можам да кажам, се помага во рамките на тоа? Еве конкретно за мојата компанија, ама буквално никогаш, низ годините, не сме одбиле вака дојава и барање од училиштата, од факултетите исто така, значи од словенски инженерски кадар, кој што мора, согласно и тоа високо образовен систем, да посетува пракса, било во градежната компанија, било тоа да е во геодетската. Оно што крајно можам да го заклучам, за жал, заради сета економска ситуација која што владее, по-конкретно е за геодетската фела, викам, немаме стандартизација и немаме континуитет. Континуитетот зависи, за жал, на работењето и на тие приватни геодетски компании, од она што сме зависни со носење на тие законски регулативи. Ќе бидам конкретен и најпластичен за да можат вашите слушатели најлесно да ме разберат. Значи, кога излезе законот за приватизација и за легализација на градежни објекти,
бевме пренатрупани од работа. Мојата компанија броеше тогаш геодеската 13 до 14 луѓе, што е за приватна геодеска компанија поприлична бројка. Заради тоа што за сите тие треба да се обезбеди компјутер, софтверски поддршки и така натаму, и услови просторни и технички. Да, и просторни и технички. За да сега сме сведени на пола од таа бројка, функционираме, но работите се случуваат ад-хок. Еве конкретно со инструменти, јас имам две тотални станици и два двофреквентни GPS, кој што е врв на технологијата во користење на податоци, т.е. земање на податоци од терен. Едниот не ми е во функција заради тоа што го плаќаме ние секој дневно и годишно, заради обемот на работа. Обемот на работа е страшно намален, заради тоа што ние зависиме од обемот на работа. Геодезијата со градежништото е многу тесно поврзана. Тоа е како сврзани садови. Кога градежништото е во функција, и геодезијата. И обратно. Тука е тоа дефинитивно. Многу добро професорката кажа дека за сите објекти кои што треба да се реализират, се почнува со геодезија и со геодеските. Ако нема проекти, нема ни геодезија. Нема потреба од геодезија, заради тоа што одржувањето и регулацијата на тој геодетско-катастарски систем го работат одделенијата, она што викаме ние, што се останати државни службеници. Кај нас, тоа е одделенијата за премери катастар ни цела Македонија. И централата, нормално, како Агенција за катастар на недвижности, која што е на некој начин каса на податоци, банка на податоци геодетски, а за градежништвото би сакал да додадам нешто, дека искам да бидам, не знам во тие делови на сето тоа, колку имаат тие, во дело на градежништвото, искрено да бидам, не сум ни доволно информиран, обука во смисла на производство на машинисти, на ракувачи, на поспецифични градежни машини, како багери, како такви работи, и дали тоа на некој начин може, ако некој од учениците пројави желба за таа работа, да обавува пракса и да може да добие некој барем минимален степен на едукација, за да утре некоја градежна компанија, ако го земе, барем да биде минимално подковач, што викаме, заради тоа што... Не ли такви можности кај вас во градежништвото? Градежно-техничката струка? Не. Во градежниот сектор, околу машинството и ова, немате такви ова. Во профилот градежен техничар. Тоа го разбирам, да, но добро е, по моје, заради тоа што е многу дефицитарно. А тука ништо повеќе од тоа не треба како едукација, е производство на таков вид на кадар. Значи, управувачи на градежни машини, тоа се товарни, лопати што ги викаме, да, багери и така натаму, значи машинисти. Ракувачи на работи кои што се машини во градежништо. То мислам дека одат како посебни образовни профили. Да, ги имам сретнато низ наставните планови програми, ама не се во училиштето. Како иде? Дали Теракута планира по завршувањето на средното училиште да ги вработи младите луѓе кои оделе на пракса кај нив? Пишува, прашува Весна. А искрен да бидам, тоа е... Има некаква таква пракса, е веста така би додала. Има како не, како не. Ние, да кажем, ајде, 14 од инженерскиот кадар, имаме низ годините 5-6 стипендисти наши, кои што одма после завршувањето на образованието се станале дел од Терако. Ете, добра, можност 9 одделенците да се завршат? За жал, не се сите се уште тука. Добро. Предизвико од одење во... Си по убавите и по добрите економии, си го направи своето, но сепак можам да кажам како искуство, исто така и во геодетската струка имав
таква можност. Практикант кој што доаѓаше кај нас беше запослен во GPS пример, сега е дел од општинската локална самоуправа. За крај би рекла кога се уписите, уште тоа да научиме. Кога оделенците, девет оделенците може да се запишат во вашето учеште? Односно како се одвиваат уписите, како се одвиваат? Описите се најпровинчен 9 оделенците, може да се пријават електронски на 21 22 јуни, тоа е првиот описен друг, а вториот друг е на 27 28 јуни, каде што учениците, доколку не можат, значи, да се пријават само електронски, тука е училиштето и службата која што ние ќе му помогнеме, значи, да се пријават електронски и да немаат, значи, проблем. Да, ние се сметаме како дигитално општество, но минатата година се појави како проблем дел учениците не може да се пријават, па мораја да бараат начини како да се пријават во саканото училиште. Добро е што ќе може да му помогнете, што може да ги вклучите во системот. Ви благодарам на сите што ни бевте гости. Се надевам дека ќе доближавме ова струка до идните девет оделенци. Иако информацијата ја патуваме до возрастите, бидејќи тие одлучуваат. Родителите најмногу каде ќе се запишат нивните деца. И се разбира уште со многу теми, останува повторно да се видиме. Дино, благодарам што ни беше гости, нешто благодарам во тоа да еве се надевам дека некои од твоите пријатели девет оделенци дека ќе успеат и ќе дојдат во ова училиште, бидејќи рековне работа има, само треба да има желба. Работа има, желба треба да се постои и да му се сади на младите деца дека тука во овие струки има перспектива. Без разлика што она што го спомнавме, а не беше многу оптимистички, овој континуитет кој што ни недостасува во оваа држава, да го имаме, за жал го немаме, но не треба тоа обескрабрувачки да делува кон младата популација, заради тоа што овие две струки кои што ги споменуваме и да додадеме и архитектурата исто така, се со огромна перспектива. Ако кажеме нешто што значи во прехранбената индустрија, да речам храната, така како храна и производство, ова никогаш нема да умре додека е постои човештвото. Постои човештвото. Така, јасно. Благодарам ти еднаш за гостувањето.